Значи, последниот ден се регистрирани 71 нов прв контакт. Таа бројка веќе доаѓа во рамките на фреквенцијата на инциденцата што имавме пред епидемијата, значи меѓу 50 и 100 случаи дневно беа и во деновите пред 25 јуни, така да сметаме дека настанува смирување на епидемијата. Формален крај на епидемија мора да има само кога врз основа на епидемиолошките анкети ќе се утврди дека веќе нема случаи поврзани со градскиот водовод во Гостивар. Чим нивото на резидуален хор ќе биде постигнато во сите крајни точки, кај што се мери, ќе има негативни проби на крајните точки, во Преводачкиот комитет ќе каже дека водата е соодветна за пиење и подготвување на храна. Можам да кажам дека вчера се потврдени 3 случаи кои до вчерашниот ден не беа потврдени. 2 се на инфективната клиника, 1 на неврологија. Тој на неврологија потврден само на еден од тестовите. Јас вчера објаснив дека као и пациенти се прават претраги по повеќе методи на повеќе места, значи ликвор, секрети и други тестови. Има случаи што се дефинитивно не патувале надвор од земјата и со место на живење се во подачето на Скопско поле, ако можам да кажам. Таму веќе се преземени стандардните мерки. Вчера веќе реков, тоа е дезинфекција на подачето 200 метри околу радиус од 200 метри околу местото на живење на потврдените случаи, и ово го работи Центарот за јавно здравје. Значи, ова ќе не е обврска на општината, ова е обврска на Центарот за јавно здравје Скопје. Делот на проектите поврзани со програмата на владата, денеска започна мисија на Светската банка и Европската инвестициона банка за капиталните проекти во клиничка болница Штип, клиничка болница Тетово и општата болница Кичево.